Тројца повредени ученици, штипските пожарникари денеска навремено ги евакуираа од опожарениот кабинет по хемија во карбинската деветолетка Страшо Пинџур. Ова е дел од сценарието на тактичко показната вежба што денеска се реализира во ово училиште. По огласувањето на училишното ѕвонче, учениците навремено беа евакуирани од зградата. Пожарникарите, претставниците на Црвениот крст, полицијата и брзата помош за кратко време пристигнаа во училишниот двор. Пожарникарите, влегувајќи преку прозорец, го ставија под контрола огнот во кабинетот, а останатите екипи координирано делуваа брзо во вакви ситуации. Според мене и според одговорните лица од вежбата, беше успешна. Ова ни е планирано по програмата во училиштето, за прв пат се реализира во нашето училиште, малку вежба од ваков тип. Пожарникарите и екипата на Црвениот крст, како и медицинскиот тим на брзата помош, веднаш беа тука за интервенција. Од страна на вработените во училиштето беше на време извршена евакуација, од страна на противпожарната единица со три возила и 13 пожарникари беше брзо изгаснат пожарот и извлечени три повредени лица. Обучени волонтери на Црвен крст Штип укажуваа прва помош на повредените во рамки на симулацијата, кои се здобија со изгореници на екстремитетите. Вакви и слични успешни показни вежби минатата недела беа изведени и во деветолетките во Штип.